Презентиран извештајот за услуги за лицата со попреченост на локално ниво „Од закон до реалност“, кој се спроведуваше во Охрид, Боговиње и Берово. Во него се истакнати проблемите на лицата со попреченост, со акцент на условите во кои живеат тие и нивните семејства. Во оваа насока, Општина Берово се обврза да преземе активности за социјална заштита и намалување на сиромаштијата. На презентацијата во Берово беше присутна и амбасадорката на Швајцарија во Македонија. I would like to say that we have Сум била сведок или сме биле сведоци на повеќе локални иницијативи и на проекти на локални граѓански организации кои што ги подобруваат условите на живот во локалните заедници, но верувам дека јакнењето на родителите сами да се застапуваат за сопствените права ќе вроди со плодни резултати. Value to these efforts.